Нема вас, имамо Данхил, оригинал, у вас Италија директно, слушай, у Италија директно на Квантарски, оригинал, интернационал, шуво, воз, нема што, воз бе, воз, слушай, им, оле, кажа бе, Картиер, о, чекао цигаре, та цигаре, Картиер, пробај, запробаш, не кашле. Не бе, бос има бе. Бос, не бе, бос, чекао, бос бе, кому е комилица, фильтр, кому е, ось да будеш комилица, фильтр, а? Ти е бос бе, чекао бос бе, ладно е видео, о, че Картиер, вино видим. Видиш? То е трик, нормално, е, не може да врежаш ти са цигарето. Ајде бежи, бежи кога се причам, бежи. Милиција! Милиција! Шо прешти, бе? Не, па да не веќе. Па ќе си цигаре. Што е ова цигаре? Пушим. Пуш. Хајде да видам како пушиш. Запалено. Што? Запалено, да видам како пушиш. Тишина, бе! Тишина, бе! Добар ден! Добар ден, дружи милицијо! Тишина! Ајде да видам како пушиш. Ајде ме на цигара. Нема цигара, мери си. Ајде да видам како пушиш. Ајде, мери цигара. Ајде пуши, може се пуши. Чувкаш, а увлекваш, увлекваш? Бренда, бренда таму ќе... Тишина! Разум, разум, друже полици. А не знаш нешо, вадиш? Е бар, кој бар, кој таш као... Кордаеш кој? Продавате цигари, а, клошари. Не продаваме ние другари, не, ово се запушаме. Не, како, имате... Они малку продаваме ние. Царина, имате платено за ова? Царина бе платено. Шина! Извини, дружи милиционер, извини. Не, царина, можам да платам сега. Декларација, декларација, имате декларација? Дай му декларацију, декларацију. За царина. Ти декларација имаш платено? Декларација? Не. Деклар... Ево, дружи милиционер, декларација уизвал. Ти декларација, има декларација ти. Дай вам декларација. Аре, дехвај. Лични карти имате ли? Има. Да. Немам лична. Има, има јас. Може? Да, да. Ти имаш? Лична карта, има. Добро, ти имаш лична карта? Он мал. Он на 17 година има друж милицију. Он мој син. Ако ја фатам без лична карта. Е. По две декларации. Нема проблем, договор. Гитла! Договор, нема проблем. Гитла! Хајде, хајде, без ни. Нема проблеми, друга. Ајмо и пишани балони, ајмо! Ајмо и пишани балони за родендинска забава, ајмо!